Честитајќи им на новите полициски службеници, министерот за внатрешни работи рече дека со овој конкурс била застапена соодветната етничка и родова застапеност. Заменик министерот Агим Нухију потврди дека од новите 654 полицајци, 160 се албанци, односно 25% од вкупниот број на новопримените. Горд сум и тврдам дека сите кандидати албанци кои беа примени во оваа генерација успешно го завршија курсот. Спасовски и Нухију вела дека МВР и понатаму ќе се залага за соодветна застапеност на албанците и другите етнички заедници. Во врска со кадровските смени на кои Спасовски има право според договорот од Пржино, тој потврди дека досега има сменато 11 раководни лица од дозволените 15. Но на прашањето на ТБ-21 дали водел сметка за застапеноста и на овие позиции, Спасовски одговори. Албанските граѓани, односно полициски службеници кои што биле, ја немам променето ниту еден, значи колку биле на началнички позиции толку остануваат. Со тие што ги поставивте, има некој албанец поставен? Нема сменет албанец, ако нема сменет албанец, нема поставен албанец, тоа е јасно. Четири лица на високи позиции во МВР формално се на боледување, но Спасовски ги повика да се вратат на работа, бидејќи, како што рече, не планира да ги смени. Во својот говор, министерот Спасовски ги спомна резултатите од најновата анкета на Регионалната агенција Лидерство, Развој и Интегритет во Југоисточна Европа, која покажува дека голем број луѓе сметаа дека во полицијата има корупција. Истата анкета денеска ја спомна и директорот на Бирото за јавна безбедност Митко Чавков, но со податоци кои според него покажуваа дека полицијата е институција која ужива најголема доверба. Според последните податоци од МВР, во ова министерство се вработени околу 11.000 лица, а до 2020 година треба да се пензионираат барем 1150 полицајци.